Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Денес, како што гледате по насловот, ќе правиме нешто малце поразлично. Денес ќе реагираме на моите стари слики. Во смисла моите стари слики кога сум бил мал ептен, дури некои слики мислам дека има од бебе. Има многу слики, тука ги одбрав во посебен фолдер, посебни слики што сакам да ги видам во ова видео. И да, тоа е. Сега да пуштиме снимање на лаптопот. Се надам дека ќе ви се допадне ова видео. Мислам дека нема да ви биде досадно, се надевам. Океј, дечки, како што гледате, снимам тука на лаптопот, значи тука сум на десктоп моментално. Овие се тие што ги одбрав за ова видео специјално, не се сите, дека ако беа сите, видеото ќе траеше 2 сати, така да. Ама јас одбрав овде само 15 слики. Да, доста се, мислам дека за едно видео. Одиме со првата слика, два. Два, два се вика слика, зошто два? What the fuck? Како сум ги крстил овие? Океј. Ау, леле, дечки, ова сум јас овде, ова е брат ми и ова најдолу е сестра ми, леле, колку е маличка. Ова сум јас, ова е брат ми, лелека. Cute е слика, едноставно. Ова не знам пред колку време, ќе ме следна, next. Ова е ептен, ова е ептен стара. Овдека не ми беше родена сестра ми. Сум имал нацртано цртеж за мајка ми. Среќен 8 март. И сум имам нацртан нешто. Шо е ова нацртано? Ова горе зајак, шо и да е, или бебе. Не, зајак е нешто, како зајак е ова. Тука под него имам некој како човек со капче нешто. Црвена блуза, не знам шо е ова. Дете мало некој тука со фризурата ко еш. Многу е матна сликава, не се познава. И тука некоја жена. По мое мислење, јас мислам дека ова овде е татко ми, ова сум јас и ова е мајка ми, ама не знам како сум мислел тогаш. Леле, осумката шо убо ми е нацртана. Артист бе, артист. Ремек дело сум направил тогаш. Next. Ај, ова сум јас малку бев, ова е бебе. Види го море Кико бој, види го каков е, види го. Џони, Џеки Чен. Океј, ова. Леле, овдека ко на бродче, ова шо е кајче. Јас сум овај овде, брат ми е овај овде, овдека вака овај. Леле, исти купачи имаме. Сега го видов тоа, јас не ни знаев. Брат ми носи патики. Убава слика. На некој мост, ова шо е, не знам. Некој езеро сигурно. Леле, јас како сум валкан со песок. Ајде следна слика. Леле, и јас и брат ми пак. Леле, овдека ама некоја шума сме овде, мислам дека, да. Ова е брат ми, еве го. Малце матна сликава. Не знам, некој дури и одел вака пробал да ја слика стабилизирано, ама не успел во тоа. Next. Океј, овдека го имаме Кико Бој, шо тропа на тапани. Се гледам некаде. Изгледа дека си ја гледам симпатијата или... Следна слика. Вау, овдека правам некоја поза. Че да пробам да го измачирам ова сега, да го направам вака, значи пре. Исти сме, гледате? Само не можам многу да се оддалечам, дека имам кабел тука, микрофонот ми. Океј, значи тоа бев јас, некако по некои ползи шо правам, не знам. Модел бе, фитнес модел. Океј, ова ќе морам изгледа да ја блурнам, значи ова е тетка ми овде. Ова сум јас, леле, сини очите. Некаде ми се сини, некаде зелени, некаде кафеави. Едноставно ми се менуваат. Го кажав тоа во ова видео тука. Гледајте го ако сакате. Тоа беше 10 факти за мене. Океј, сега да ви кажам нешто за оваа слика, океј. Оваа слика, на оваа слика мислам дека имав 11, 12 години, не знам точно, можда 10. Одев на приватни часови по пијано, се спремав за првиот концерт и ме слика татко ми или мајка. Татко ми мислам дека, да. Океј, значи ова бев јас, джентлменот Кико. Пак некои пози правиме со Кико, тука вака, знаете, вака малце Џеки Чен. Фа, фу, фа. Чекај сега малце, чекај. Зошто реков Џеки Чен? Џеки не прави пози, what the fuck. Правам сега некако вака со нозете. И вака. Кај сте бе, дечки? Ова мислам дека Охрид е. Супер, да, следна слика. А, ова видео. Брат, јас сум пеел од мал, мара, бо. Нема врска, ова е видео, следна слика. Океј, и овдека ќе морам да блурнам. Овдека е тетка ми, овдека е чичко ми, ова сум јас на средина малечко, леле, како малце матна сликава изгледа на нешто страшно. Еј, ова е убава слика. Ова е многу убава слика. Ова сум јас овде, како што може да видите. И ова е брат ми. Двајцата сме Спајдермени, значи. Добро, не се скроз исти овие, како што гледам. Овдека му е фацата на Спајдермен, овдека е цел кај мене. Ми се гледаат кога ми се повеќе зелени очите. Океј, ова е пак некоја фамилиарна слика, значи ќе морам да блурам. Овдека лево татко ми, овдека доле, еве, јас сум ова. Ова десно мајка ми и ова бебето е брат ми. Да, и тоа е многу романтично. Да, и толку се слики едноставно, нема толку. Ама видете како сум, видете. Океј, дечки, значи тие беа моите стари слики, значи не само моите, туку и брат ми беше во сликите, а некаде и сестра ми, мислам, да. Мислам дека може да го завршиме видео, можда беше малце кратко, можда не беше кратко, не знам. Ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбнете се обавезно на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!